Последни вести денеска, добро вечер. Се чека здравствена потврда дали Македонија го добива првиот случај на мајмунски сипаници. Од Министерството за здравство велат дека има суспектен случај на машот Кичево, но дека допрва ќе се утврдува дали е носител на вирусот. Попладнево за случајот заседаваше и Комисијата за заразни болести, која препорача воведување мерки изолација или карантин. Изолација би се вовела во домашни или болнички услови на сомнителните случаи за мајмунски сипаници до нивно тестирање, изолација на потврдени случаи во домашни или болнички услови до завршување на болеста или зацелување на крастите, како и секојдневно епидемиолошко следење на контактите на потврдени случаи со мајмунски сипаници за време на траење на инкубацискиот период од 21 ден. Предходно председателот на Комисијата за заразни болести Александар Петличковски за Канал 5 изјави дека во Институтот за јавно здравје треба да пристигне примерок за тестирање на сомнителниот случај, но дека до моментов не е тестиран. Тој изјави дека пациентот е на домашно лекување и е во добра здравствена состојба. Пред неколку дена тој дошол од Австрија, имал осип на телото, што е еден од симптомите на мајмунските сипаници. Тој вели дека пациентот бил прегледан во Кичевската болница, каде му предложиле со возило на брза помош да го испратат на инфективната клиника во Скопје на тестирање, но тој одбил и си заминал од болницата. По информациите во дел од медиумите дека пациентот побегнал од болницата во Кичево, Канал 5 го контактираше директорот на оваа болница. Тој признава дека кичевецот бил тежок за соработка, но дека не побегнал од болницата. Си бил наматичен човекот, си бил наматичен, суспектен, инфектолог препорачано да се диагностицират дали се мајмунски сипаници или некој друг вид варијанта на некоја кожно заболување инфективно. Не соработувал пациентот, меѓутоа не извеел, тој не бил хоспитализиран во Кичево. Дај на препорака дека треба да се јави на инфективна клиника, известени се епидемиолошки службици, контактираат со човекот дека е под сомнение, не бил ни хоспитализиран кај нас, па за да бегат од нејде. Еве го и ковид билансот, 693 нови случаи на ковид се регистрирани последните 24 часа. Направени биле 1480 тестови, пријавени се две починати лица и двете на возраст од 77 години. Министерството за здравство информира и за 173 инфекции и за 826 оздравени пациенти. Високи ризици од корупција во јавните набавки за заштита од ковид детектира Центарот за граѓански комуникации за периодот од втората половина на минатата година. Истражувањето покажало дека и натаму има големи разлики во цените на исти производи набавени ист период. Брз антиген тест е купуван од 118 до 420 денари. Зборувам во извременски периоди и отприлика исти количини. N95 маска од 2,7 до 104 денари и така натаму. Понатаму, проценетата вредност на набавките која не се објавува, често се совпаѓа со некоја од понудените цени, што значи некој од институцијата на некој добавувач му ја дојавил за да има поголеми шанси на тендерот. Еврејската заедница и Фондот на Холокаустот во Македонија реагираат на регистрацијата на Сдруженијето Цар Борис III во Охрид. Велат дека се навредени од леснотијата со која во земјава се глорифицирал нацизмот и се ширал говор на омраза. Тие бараат одговори кој дозволил нивна регистрација. Од Сдруженијето формирано пред 8 месеци за Канал 5 велат дека немаат никакви допирни точки со неонацизмот. Знаете, имаме впечаток дека на одреден начин се буди нацизмот во Македонија. Мислам, навистина нема смисла, навистина државата мора да застане на пат на вакви појави. Наместо да правиме многу побитни работи, како што се едукација на млади кадри, да се негува сеќавањето на Холокаустот, ние имаме едно непријатно чувство дека нацизмот и фашизмот на одреден начин се повампируе и се враќа во Македонија.
Спомен плочата која што беше поставена во манастирот Свети Прохор Пчински е од времен карактер со цел да се реализира посетата на председателот Пендаровски државната делегација за прв пат по повеќе години, соопштија за Канал 5 од кабинетот на шефот на државата, а по информациите дека плочата веќе ја нема на местото на чествувањето. Спомен плочата за одржувањето на првото заседание на АСНОМ беше поставена на празникот Илинден во параклисот на манастирот, каде што по долгогодишна пауза чествуваше македонска државно-црковна делегација предводена од председателот Пендаровски. Ви благодариме за вниманието. Пријатна вечер.